Македонските граѓани по седми пат бираат председател на државата. Околу 1,8 милиони граѓани заведени во избирачкиот список имаат право да одлучат кој ќе ги води во наредните 5 години. До сега во два наврати функцијата председател на државата ја извршуваа Киро Глигоров и Ѓорги Иванов, а поеднаш Борис Трајковски, Бранко Црвенковски и Стево Пендаровски. Освен првиот избор на Глигоров во собранието во 1991, секогаш председателот се бирал на непосредни избори од граѓаните. За председателските избори се предвидени два изборни круга на 24 април и 8 мај. С евентуална победа во првиот круг е потребна поддршка од мнозинството гласови од вкупниот број избирачи запишани во избирачкиот список. Со оглед на распоредот на силите на теренот и исходот од досегашните председателски избори, изборот на председател на државата во првиот круг е речиси невозможен. Во вториот круг влегуваат двајцата кандидати со најголем број гласови. Победник е оној кој ќе освои мнозинство во вториот круг, доколку на гласање излегле минимум 40% од граѓаните со право на глас. Конечните резултати ги соопштува Државната изборна комисија. Повтор пат има 7 кандидати за председател, исто како и на изборите во 2009 година. Актуелниот председател Стево Пендаровски е кандидат на коалицијата предводена од СДСМ и тој се бори за втор мандат. Гордана Силјановска-Давкова е кандидатка на опозицијската ВМРО-ДПМН и коалицијските партнери. Бујар Османи кандидат на ДУ и коалицијата. Арбен Таравари адут на опозицијата во Албанскиот политички блок. Кандидатка на Левица е Билјана Ванковска, Максим Димитриевски е кандидат на ЗНАМ, а Стефчо Јакимовски на коалицијата Гром Интегра и ПЦЕР. Пендаровски и Силјановска Давкова по втор пат влегуваат во председателската трка. Тие ги одмерија силите и во вториот круг од изборите во 2019-та. Во реториката во кампањата кај сите кандидати една од темите која доминира се евроинтеграциите. Отворените прашања со дел од соседите како пречка на тој план секако се еден од главните предизвици на кои ќе треба да работи идниот председател. Кој ќе седне во председателската фотеља во вилата на Водно? Ќе се знае на 8 мај, истиот ден кога ќе биде познат исходот и за следниот парламентарен состав. Бидејќи на 8 мај, македонските граѓани, освен за председател, гласаат и на 11-тите парламентарни избори.